Во паркот на Револуцијата во Кочани вечерва се одржаа два собира на кои присуствуваа голем број граѓани и роднини на настраданите во трагичниот пожар. На едниот собир под мотото "Слобода за нашите херои" беше побарано ослободување на притворените лица од обезбедувањето во дискотеката Пулс, кои учествувале во извлекувањето и спасувањето на повредените од огнената стихија. Значи, ние денес сакаме да изразиме длабоко сочувство до сите семејства. Денес сакаме да изразиме почит кон оние луѓе кои помагаа да се спасат колку може други деца. Сакам да го спомнам најпрвин Иле, шофер на брзата помош, кој цела вечер се борал да ги спаси децата кој колку можел, кој легнал и од тага не се ни разбудил. Сакам да се заблагодарам на сите други деца овде се на постерот, сите други лица во кои се и нашите сопрузи, браќа. Дел од нив не се меѓу нас, дел од другите кои помагале не се на постерот, се извинуваме за тоа, бидејќи немаме точни информации од сите други лица кои се биле таму, биле многу. Целта е да ги поддржиме нашите сопрузи, ние ги нарековме наши херои, бидејќи да не беа тие, ќе имало уште многу загинати лица. Кочани е мртов град. Ние сме умрен град. Послем се што ни се случи, замолувам ги сите од Скопје, началници, обвинители. Многу е лесно вие да направите хајка и чистка сега на нас сите тука. Тоа ви е најлесно на извинење за да си ги сперете вашите работи, да покажете вие колку сте големи обвинители. Вие колку сте сега, значи целата ваша неспособност треба сега да истуреме на Кочани, целата јавност, целиот свет, Кочани да бидеме ние криминалците. Не бе луѓе, ние сме жртви. Свенете го тоа, доволно ни беше. Дај пратете ни психолози. Психолози и психијатри ни требат од цел свет и од цел регион да помогнат на овие фамилии, на овие деца. А за овие на сликите што ги видовте, со одговорност ви тврдам, у граду сум. Не викам, значи ако има нешто, да се земе у обзир дека тие луѓе ако не беа, да знаете дека ќе имавме 300 жртви. Немаше да имавме 80 или 90 колку ќе бидат, дај Боже, да застане до тука. Тие луѓе си ги жртвуваа животите. Сите дој ден што ги гледат и што се притворени и други што се биле, не сте свесни што се е случувало таму. Ти знаете ли еден живот да биде спасен? Што значи? Рачунајте Лазо, Пирката, Бојата што ги вика, тие деца. Спасиле се 200 животи. Тие луѓе треба сега да се у болница. Не да бидат у притвор. На вториот собир, митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение со свештеници од Кочанската епархија одржа молитва за спокој на душите на загинатите и за побрзо оздравување на повредените во трагедијата. Се додека телата на починатите се на земјата, се додека телата на болните лежат во болниците, сите ние да бидеме смирени, да бидеме единствени едни покрај други, да можеме достоинствено починатите да ги испратиме во вечноста, да ги положиме во нивните гробови, сите заедно да се помолиме на милостивиот и воскреснатиот животоподател од Христос Бог, да ги прими нивните души во рајските населби кај ангелите и светителите. Сите ние овие денови да бидеме со умот кон нив, со нашите мисли, со нашите молитви и сите ние на најсмирен начин, молитвено, достоинствено да ги испратиме во вечноста, а исто така и сите ние заедно, стоејќи пред Бога, коленопреклоно да му се молиме Неговата милост да се покаже кон нашите болни, што побрзо да добијат исцеление, што побрзо да ни се вратат и што побрзо повторно да бидеме заедно во овоземниот живот, продолжувајќи со животот, живејќи го во покаяние, во радост и славејќи го Бога.
Митрополитот Брегалнички Иларион ги повика граѓаните да присуствуваат на молитвите за загинатите и повредените што се одржуваат во православниот храм Свети Ѓорги во Кочани, како и на заедничкиот погреб што ќе се одржи в четврток на градските гробишта во Кочани. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.